Денеска градоначалникот на општина Кочани Николчо Илиев и изведувачот Електрика го потпишаа договорот за проектот за јавно осветлување на населените места Горни Подлог, Долни Подлог и Мојанци, што се реализира со средства во износ од 60.000 швајцарски франци, обезбедени од Швајцарската агенција за развој и соработка. На неодамна рехабилитираната делница од Кочани до Мојанци, како и на влезот на селото Долни Подлог, ќе бидат поставени вкупно 61 челичен столб со светлосна арматура и подземен вод на каблите, со што ќе се осветли пат во должина од 2100 метри. Да искажам мојата огромна благодарност до граѓаните на Швајцарската конфедерација, кои преку плаќањето на своите даночни обврски овозможија да реализираме еден ваков капитален проект со кој што овозможуваме најпрво чиста и здрава средина не само за општина Кочани, туку и за поголемиот регион. Секако дека следат и следните фази со кои што очекувам дека навистина наскоро ќе видиме повторно да протече чиста вода во Брегалница како што беше во средината на минатиот век. Работите на терен започнуваат со потпишувањето на договорот и воведувањето на изведувачот во работа.